Во студиото по 9 часот се дружиме со Кристина Ампева од Гласен текстилец, Ели Пешева, маркетинг експерт и дел од иницијативата О2, и фотографот Стефан Соколовски. Останете со нас до 11 часот. Еве сме повторно назад, почитувани гледачи, добре дојдовте во делот каде што нели нормално ќе ви ги представиме и нашите гости, ќе се направиме интересен разговор. Денеска, како и секој друг ден, така направивме одлична комбинација на гости. Имаме две прекрасни дами, еден млад дечко кој што првпат не гостува вака во емисија. Меѓутоа јас би сакала да започнам од дамите, од ќе ја представам прво Кристина Ампева, која што е преседател на Гласен текстилец. Кристина, добро дојдовте во нашата емисија. Многу ни е драго вака што сте тука заедно со нас. Цело време ние снимаме на терен, ама сега еве вака и гостинка во студио. Фала ви за покана. Добро утро, добар ден веќе. Да, фала ви за покана. Убаво е да бидеш во вакво убаво друштво. Да, еве го. Да, сигурно ќе биде доста интересно. Стефан Соколовски е нашиот втор гостин, фотограф, кој сите го знаат како фотограф, сите оние фотографии кои што ги гледат од нас на социјалните мрежи се благодарение на Стефан, но и сите оние насловни страници ширум светот за кои што ќе зборуваме малку подоцна се направени од него, лик кој што навистина заслужува внимание, не само за тоа што си е наш, туку за тоа што е многу успешен посебно надвор од нашата држава. Фала ти најмногу, Елена, добро ме најдов. Благодарам на прекрасната најава. Фала ти најмногу. И чест ми да сум тука со вас ово утро. Во вакво прекрасно друштво. Така е. И имам уште една гостинка, исто на моје огромно задоволство, наша долгогодишна пријателка со која што многу често сме соработувале, Ели Пешева. Ели Пешева има многу називи како да ја представиме. Јас ќе почнам од мојата омилена маркетинг експерт за се што треба за социјалните мрежи тука Ели. Звониме на Ели да прашаме што се случува и како треба да функционираме таму, но секако доаѓа и од многу луѓе, ја знаат и како дел од иницијатива тоа од два или добре дојде во Здраво Македонија. Добро ве најдов. Ви благодарам за поканата и за прекрасната најава која што е подобра од фотографиите што ни ги одбра, нели Стефан? Е, така и секако Роберт Јанков го знаете. Роберт, добре дојди за тебе сега вака заедно. Драго ми е што еве ќе можеме да се поразговараме, да се подружиме заедно во овој дел до 10 часот, каде што ќе имаме доста интересни теми кои што ќе ги отвориме, секој во својата област од работата. Нашите гости има што да кажат за она што го работат, тие веќе го кажат тоа во најавата. Со Ели многу пати сме контактирали линковски кога биле оние проблеми со загадувањето на воздухот. Жал ми е што ќе кажам постојат такви иницијативи кај нас, бидејќи тоа асоцијација на проблемите кои што ги има не само Скопје, туку Македонија, но ќе имаме може за тоа малку повеќе во продолжение. Да. Јас би сакала еве веќе кога веќе зборуваме на оваа тема и кога веќе ќе почнеме од Ели, ја одбележуваме нели 22 април е ден на планетата Земја. Така е. И секако зборуваме нели за сите убавини кои што треба да ги подариме ние на Земјата нели како планета, како што и таа ни дава на нас. Меѓутоа еве ајде да се вратиме, да не одиме толку глобално, да се вратиме кај нас. Како што спомна и Роберт, Ели многу често ја контактираме кога имаме проблеми со воздухот, иако можеби сега во овој период не е тоа така, повеќе зимно време, меѓутоа ели колку, ако збориме за планетата Земја, колку ова парче тука малецко на планетата Земја ние знаеме да си го чуваме? Па не знаеме, очигледно, како што казавте и двајцата. Многу малку треба грижа за ова наша држава да биде, да блесне. Значи, меѓутоа, факт е дека ние за загадувањето и генерално за проблемите кои што ги имаме зборуваме периодично, односно зборуваме само тогаш кога ќе го видиме проблемот. Да. Значи тоа е некаде од октомври и со првите сончеви денови, како да забораваме на тоа, бидејќи не го гледаме, не се гледа загадувањето, не се чувствува. Преживеавме и сега ајде до следното зима, а всушност најголемите промени кои што треба да се направат и сите оние активности кои што треба се преземат за да се спремиме за следното зимо, би требале да ги правиме во периодот на пролета и летото, кога го имаме тој период на адаптација. Меѓутоа, во суштина, многу малку се прави, значи многу малку се прави институционално, нас како граѓани ни недостасува сериозна едукација, која што не треба да биде на многу, не знам какво, високо ниво, па да мислат луѓето, не знам што сега, ние климатски промени, па јас тоа не го разбирам.
Да, не, треба да се тренираме од својот дом, од начинот на кој што купуваме производи, на кој што го селектираме отпадот, начинот на кој што го фрламе ѓубрето, како се грижиме за нашата улица, нели нашиот живот не застанува и не почнува ниту прекинува во моментот кога ќе влеземе во вратата од нашиот стан, туку продолжува и во грижата за нашата зграда, за нашиот двор, за нашата улица, за нашето мало. Ни недостасува тој активизам за да ни биде убаво, а фасцинантно е колку брзо се адаптираме на убавите работи кога ќе ги видиме во странство. И тука веднаш ги забележуваме промените и веднаш си велиме, ама зашто ние ова не го направиме кај нас? Додека да дојдеме дома. Да, после пак поистото. Да, после тоа пак почнуваат проблемите, ама каде да го селектирам отпадот, па каде кој ќе го собере селектирањето отпад, па дали ќе заврши на исто место и на крај дигаат луѓето раце и така година за година си го изгубивме времето живеејќи во ѓубре, живејќи во загаденост која што ни резултира со многу болести, значи во сите нивоа, во сите генерации, на сите возрастни групи, а да не зборуваме за смртните случаи, економските последици кои што ги има државата. Тоа е многу фасцинантно. Јас гледав сега неодамна еден подкаст каде што исто така некоја жена зборуваше за тоа, нели дека има многу негативна енергија на глобално ниво меѓу човештвото и вели каде оди таа негативна енергија? Еве нема да одиме во светот, ќе бидеме кај нас, нели ние цело време велиме ситуацијата е таква каква што се сите сме несрекни, сите имаме некоја лоша енергија помеѓу нас. Меѓутоа, она објаснуваше како е тоа поврзано со планетата, дека ние таа енергија ја праќаме на планетата. Планетата ја абсорбира целата таа лоша енергија и така затоа ни возврека со катастрофи, затоа што и таа мора да се прочисти, да ја исфрли негде. Затоа имаме пожари, имаме поплави, имаме торнада, земјотреси, нели сега... Па не грижата се враќа со колапс. Да. Колку ние не се грижиме за нашата планета, нормално. Еве сега последните некои статистики кои што ги гледавме е дека нели дозволено. Значи препорачано беше да не се преминува таа нека граница од 1 степен, 1,5 степен на загревање годишно, ние веќе одиме 2,1, 2,2, што значи крајна незаинтересираност. Тука не е само Македонија, Македонија е многу мал сегмент нели во целата оваа приказна, но генерално ние како граѓани, ние како жители на оваа планета, кога ќе се обединиме и кога ќе бараме одреден тип на однесување, на реакција од нашите влади, од институциите, не може да не бидеме слушнати. Ќе мора да бидеме слушнати. А негативната енергија, па не знам, знаеш како, во суштина ние сите можеме да кажеме, знаеш што ова не е мој проблем. И што може да ми јас како единка да сменам. Меѓутоа, оно што јас, да речем, и со моите колеги, и со моето семејство, си го зборуваме, одбивам да бидам огорчена личност. Одбивам да бидам личност која само ќе се жали и ќе вели ништо никој не прави. Види како изгледа. Па не, добро, окей. Направи нешто, покажи. Да. Нели? Промената почнува од себе. Така е, ама кога го правиш тоа, подолго време, јас ги разбирам и колегите кои што се и активисти, и екологисти, и така натаму, ќе се качеш на едно водно, ќе се симнеш на една кеса црна ѓубре и сега на секој одење на водно викаш, па добро, јас ли ќе го правам ова секој пат. Така што и тој сегмент го разбирам, значи, во суштина ни е потребна една заедничка иницијатива, да речеме, луѓе, како не знам, со најблиските соседи кои си кажат, луѓе, ќе средиме ли влезов, ќе накитиме за нова година или не знам, елкава во двор ќе ја средиме, ќе ја спастриме, цвеќе ќе посадиме, лесно е да се организираме од таму. Само малку треба добри луѓе кои што ќе бидат носители на промените, бидејќи просто не се сите луѓе во својот карактер родени да бидат лидери. Некои едноставно треба да бидат... Така, треба да бидат и следачи, меѓутоа треба да им се дадат точни и прецизни насоки што да правиме и како да живееме подобро, затоа што тоа е за сите нас. Така е. Кристина, каков е вашиот став на оваа тема? Ете и вие како водич во организација, колку луѓето или да, или лидер, да. Добро, водич лидер, колку луѓето сакаат да следат и колку луѓето го преземаат менталитетот на жртва, посебно од вашата сфера. Уф, тешко прашање. Мислам што има да се каже за тоа, па постоиме ете ние како организација кои што еве се трудиме секој од своето поле на делување, меѓутоа да. Морам да кажам дека претежно народот мисли дека некој треба да ја заврши работата за него. Обожаваме да се жалиме како тоа е лошо, меѓутоа не преземаме ништо, значи секој тргнува како што каже од себе. Орешката, слободно можам да кажам, ги следаме нив како организација и екстра работа. Работат меѓутоа да, не можеме цело време ние да биеме тие првите, значи да, треба да има следбеници, меѓутоа малце потешко е кај нас.
Баш и разговаравме пред некое време со колеги. Значи, што направи од гласен текст, рецкава? Имаме, не знам, сега ни се враќаат некои работи кои што ги надминувавме низ годините како организација која што работи со работнички права, нели, као усни откази од работа, сега имаме доаѓање на луѓе од странство, тоа е Непал, Бангладеш и Филипини, да. И као, Кристина, што да правиме? Ајде, тоа сакав и да прашам, сите се на телефонка и Кристина, што да правиме? Да, стандард, мислам, она, немам веќе слободен викенд, затоа сум вака изморена. Да, као што да правиме? Да. Еве, викам, јас ќе дојдам, ама треба да се организираме. Еве, направивме синдикат. Влезете во синдикат, ќе бидете заштитени. Ама јас не можам, па еве јас, ама другите што, па јас не можам сам. Па викам, јас сите не се можам жалиме. Сама. Значи, така. Јас можам да покренам иницијатива, да дојдам, да бидам тука, да бидам гласна и сето тоа ми. Не можам јас сама. И затоа сме навикнати онака само да се жалиме. Барем мнозинството од нашиот народ е научено онака да се жали, као ништо не чини, меѓутоа ништо не правиме за да ги подобриме состојбите. Ете така. Некој ако не е жртва од овде, тоа е Стефан. Стефан се шири секој викенд некаде, секој месец некаде. Не Дубај, не, не знам, Куба, не Милано, не... Таква му е работата. Таква му е работата. Така изгледа. Стефан, што имаш ти да кажеш на тема? За екологија, генерално, да. Мислам за проблеми генерално што ги спомнавме. Јас можам да кажам свој аспект како студент сум учествувал на многу Erasmus Plus проекти поврзани со екологијата и со зажување на природата. Аха. И сум бил дел на многу иницијативи интересни што е ќе спомена во Португалија. Успеавме да собереме 13.000 пикавци од плажа. Така да стоимавме некоја акција за чистење, тоа беа студенти средни школи од Португалија. Така да многу сакам такви некои акции што ги поддржуваат младите и што ги мотивираат да ја чуваат природата. И мислам дека многу иницијативи може лесно да се изведат тука кај нас, како на пример да се лимитира на 2-3 коли од едно домаќинство, едно семејство, некоја акција за велосипедисти, некои наградни игри и такви некои интересни дешавки. Да, јас се сеќавам кога бевме мали Роберт и не праќа од школа да ја чистиме, не знам, ваква ливада, ово село. Точно. Сега не знам дали децата ги праќаат од школа да чистат. Ги праќаат, ама... Пред 20 години ќе се побудат. Засади дебо за да. Ама децата не треба да чистат, мислам, тоа е добро како, тоа е добро како активност за да им се покаже дека се, да, како се дека се грижат за ете, дека треба се грижат за тоа што ама кога ќе ги пратите децата, мислам, сега е тоа сега на секој ќош е депонија, не знам стварно колку е практично децата тоа да го прават, а ова што го казува Стефан е многу интересно затоа што ние не разбираме колкава е таа, колкав е тој обем на загадување и на валкање. Ама кој ќе кажете 13.000 пикавци од пушоци нели на плажа, мислам тоа е трапантно. Да, имате впечаток дека тоа е една страшна негрижа на јас и дојдов убаво си поминав, а што остави за себе баш ми е гајле. И тоа некако, ете така треба на луѓето тоа да им се кажува. 13.000 од пушоци на плажа. Да. Значи не ви е срам. Тоа не ги зборуваме сите. А колку ученици, мислам колку 20-30 така нешто бевме. Од сите земји или како? Од Македонија, Србија, Италија и Португалија. Еве. Е, замислете. Балкански ве проводи да мислете да не биле 20, да биле 200 на пример. Мислам тоа во тони ќе се мерело. Дефинитивно. Не, се согласувам за тоа дека едукација фали за многу теми, нели секој пат кога имаме гости од различни сфери, сите викаме абе почнува од едукација од децата. Ја не знам, мислам дека дали нашиот систем, школски систем веќе не функционира како што порано било или пак времињата се сменија, не знам што да кажам. Па смените се сигурно, да. Па јас како мајка на три, морам да кажам, а гледам дека овие помалите што ми се во основното училиште, гледам дека имаат сосем, мислам бајги ми те акции имаат и за денот на планета Земја, и за денот на пролета чистат. Нека се учат, баш и кој ќе отидеме некаде во парк, уште си ми беше епте-непте мал. Као пикавци собираше. Мислам, да. Она што ќе го научите од дома, па... Да. Е, да. Една од работите... Не само и школството, него и домашното воспитание така е многу битно. Целото е, тоа е еден комплит. Ние како У2, сега некако имаме една нова насока во која што решивме дека токму на ова помлада група на луѓе ќе се насочиме, тоа се значи средношколците,
и да речеме бруцушите, луѓето кои што се младите луѓе кои што се на факултет, оставајќи дека ете во некакво основно образование се стекнуваат и, до, и од дома и од училиште, меѓутоа оваа група на, на деца кои што се веќе преку 12, 13, 14 години, да речеме тинеджерите, кај ни веќе можете да ја разбудите свеста. Бидејќи сватифме дека со повозрасната група толку е границата, за жал, и би било добро да создадеме една нова генерација нели, млади свесни граѓани кои што ќе сватат од мали нозе што, што се случува со нивната држава. Бидејќи ако земеме ние сега да го споредиме да споредиме оно што сме читале, зошто си заминувате? Например, во нашата компанија е прилично голема компанија во која што има многу луѓе, во која што претежно млади луѓе работат и не е секогаш економскиот момент пресуден кога тие решаваат семејно да си заминат. Значи тоа се млади семејства со мали деца. Меѓутоа кога ќе ги прашате, па и од нашата околина и нашите пријатели, зошто си заминуваат, ќе ви кажат квалитетот на живот. Значи начинот во кој што ќе погледнете вашата улица кога ќе излезете од дома, кога ќе заглавите во сообраќај, кога се движите пешки и го гледате целото тоа ѓубре. Се тоа ви делува психички, ви делува на расположението, ве прави несреќен, немате каде да возите велосипед, не можете да се пуштите пешки, затнате градот од сообраќај, мириса непријатно. И се ово што го слушаат, значи и што го кажуваме, не е со намера да ние ги избркаме, туку е со намера да им кажеме дека ние сме се уште во полна сила да можеме тоа да го смениме. Значи, да, полесно е да се откажат и да отидете во нека држава во која што се е средено. Ама замислете домот која ќе си го средите, една да. Генералка дома кога ќе си направите, веднаш ви е добро. Да. Како велат исто, шире си легни во чиста постелнина и одма се чувствуваш поинако. Да. Значи, истото важи и на малку по-глобално ниво. Штета што немаме толку развиена свест вака да ги гледаме работите. Ова е преубав контраст на работите, односно преубава компарација на работите, не контраст за тоа, нели дома како се однесуваме, дома колку малку фали за ние добро дома, да се чувствуваме и среќно, а колку малку фали да излеземе надвор, од дворот да почнеме, од улицата да почнеме. Со најблиските да се организираме, ете, соседите. Добре, имаме две активистки. Дали, еве, Кристина праша ја, дали на жените многу побрго им доаѓа преку глава, па преземат, но имат многу повеќе храбро за разлика од мажите? Мислам дека да. Бидејќи преска спомена дека тешко некој дека се мисли да те подржи во оние основни работи. Бидејќи сега е време на кампања, на председателски и парламентарни избори и време каде што работниците ги слушаат најбоите работи кои што сакаат да ги слушаат, ама понатаму тешко се очилено стваруваат. 600 евра, 800 евра минимална плата, 1100 евра просешна. Да, припишуваат ото ние што сме го кажале, па добро, што правевте до сега, зашто не ви донесовте плата за живот или не знам, барем да се почитува законот за минимална плата, иначе нема да има потреба од Гласен текстилец или немало да има потреба Кристина Ампева да излезе од конфекција и да биде синдикалец, да биде активист и слично. Значи, имало нели синдикати пред мене, нели имаме 100-годишни синдикати, стари едно друго. Меѓутоа, ете, очигледно, да, жените се похрабри, мислам. Се извинувам. Стефан е храбро за други работи. Знаеш зашто, да. Да. Па, ова е кога зборам за работи, за активности, кои што наистина треба силна одлучно за да застане за не. Видете, посебно кога стане збор за работнички права. Па да, тешка е тема е неинтересна, мислам, не е интересна тема кај, како да кажам, вообичаено, меѓутоа, еве, пак ќе речам, народот доволно се плашеше, т.е. работниците доволно се плашеа, сега мислам дека дигна глас, меѓутоа, како да кажам, имам уште многу работи, не е доволно само да ги слушаме, еве, ќе ги вчитаме програмите на партиите преубави, се морам да кажам, значи мети млеко е. Да. И ние исто така констатиравме вчера. Да, во делот на екологичните права, плата за живот, просечна плата 1000 и кусур евра и слично. И сега баш им велами на работниците, уживајте додека се на терен, видете ги оти после наредните 4 години, нема да ги видите, толку ќе биде. Значи, мораме, кој што каже колешка, мораме да тргнеме сами од себе и да бараме подобри услови и за живење, и за работа, и за слично. За однос на младите што се иселуваат, да, во источниот, во мојот регион особено е тоа актуелно, не можеме да ги обвиниме, сериозно. Не можеме да направиме, еве гледаме, немаме термини за лечење.
Ева кај нас клиничка болница Штип, онака, ние сме као центар во источен регион. Да. Вие немате апаратура, вие немате постојано, не знам како да кажам, ни фала доктори, ни фали све и свашта. Клиничка болница што 11 години е забрана цела постапка за изградба, имаме нечовечки услови за лечење и за било што така да, не знам. Не бегаат, еве, да. Прво треба да си почнеме од себе и се тоа, меѓутоа не зависи секој пат од нас. И треба повеќе да бидеме обединети околу некои поголеми цели, да кажем, образованието не е крш, да. Здравството не е крш. И од тоа бегаат луѓето. Вие мора да имате врски некаде, за да можете еден обичен документ да извадите. И тоа е сериозно напорно, да. И посебно е веќе некој работник бил до 3 сата на работа, кога да го реши тој проблем. Треба така. Јавната администрација знаеме како е вработен и се тоа напорно е едноставно. Така. Дори еве мене ми е напорно, што јас сакам да се разложам Стефан да го... Закони, Стефан има одличен пример да каже за ова. Ама се до пресмен. Да, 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 за проблемот со пасошот, не знам дали сте запознаени Стефан, да. Затоа што нели цело време патува натака навака и човекот мораше да откаже многу тезги надвор од светот затоа што имаше проблем со пасошот. Не можеше да стигне ни до термин, ни да извади, а веќе му беше се букирано. И Стефан што направи? Си постираше на Инстаграм, се напише еден многу убав текст и ја крена цела Македонија на нозе зошто на него пасош, мислам не само на него, нели генерално тоа беше проблем со сите и уште е. Да. Меѓутоа сега веќе кога работиш, нели кога си толку успешен, кога се ти е закажано, сега да имаш проблем со пасошот. Стефан, што се случи? Како што кажувате вие баш, треба, значи буквално да имаш врска во државата за да извадиш обичен документ. Тоа веќе беше многу скандалозно. Да, јас не многу не преферирам да пишувам такви статуси во врска со тоа, особено приватен живот такви некои случаи, но во овој случај бев примерен и морав да го напишам тој статус, односно стори за да добијам реакција од некој, да се смилува преку врски да добијам пасош. Пак преку врски. Тоа е тоа, да, мора. Бидејќи на, нормалниот начин како што треба да функционираат работите, не функционираат. Јас бев сликан за пасош во јануари, така нешто пошто на јануари и ми кажа ќе биде готов за максимум 2-3 недели, поминаа месеци и пол. Нема ништо. А времето се течеше, јас имав многу ангажмани кои веќе ги одбив, другите ги ставив на холд. Аха. На, не знам на, што ќе биде. И бев во неизвестност. Имав 2-3 фазоцитни откажани и 2 откажувања, 2 преместувања на лет. Но на се пак стигнав некако, кога го изводив пасошот. Не? Како? Де сега кажи тука, сега кој помогна? Политичар, некој да. Сега градоначалникот на Кумарово, ти си кумаровец, не ли се јави да рече Стефан не, и јас ти помогна? Сосима не поврзан за политика, така да не е политичка личност. Да, личност која ми помогна беше нормална личност која има малку повлијателен сопруг и наистина не сакаше да биде да се знае која, но многу го сеам тоа и наистина многу ми помогна, ми спаси Милано Fashion Week, ми спаси кампања за Филип Лейн, патување во Дубај, во Рим, не знам некаде уште некои така службени патувања. Така да, се работа беше се поврзано едно по друго. Пет патувања последователни едно по друго и доколку немав пасош ќе беше колапс на сите страни. А се помислили во еден момент, леле, нема ми дадат пасош, нема да извадам пасош, морам се да откажам. Не се, очајување. Да, бе почен доста, ден-два, но потоа одлучи дека нема да се откажам и дека мора да добијам пасош. По секој цена. Сега да те прашам ова, сега преска која спомнав... Никој не мисли на финансиските импликации, што може да ги има и парите што може да ги изгуби и се тоа. Да, баш така. Си имал ли можност да фотографираш политичари во престрадна кампања? Професионално да ангажираат. Еднаш имав таква понуда, но не во Македонија и не се реализираше. Да. Па мислам дека не. Не ми крива. Мислам сега, помножи по што ќе звучи. Не сум во навистина не сум во таа област и јас не имам со уметноста и колку на политичарите не ги е битна уметноста, толку ми се не битни они. Јас зборувам како портрет. Така да, мислам да. Тоа е логично, последователно. Добро. Така, сакам да се надобразам ново кој што го кажа Стефан за пасош. Што е за проблемот? Проблемот никој не може да го дознае, може би никој не може да го реши, доколку не го ставеше на социјалните мрежи, каде што денеска мислам дека се толку многу силни што можат вака да ти го променат животот. Во светски рамки гледаме како луѓето преку ног стануваат ултра популярни, ултра богати и така натаму. И но меѓутоа и кај нас промените се случуваат. Маркетинг експертот го имаме тука. Еве ова е само еден пример колку се и позитивно може да делуваат социјалните мрежи.
реже кога веќе имаме некој проблем. Така е, апсолутно. Особено во мали средини, како што е нашата во споредба со нели, остатокот од државите во кои што е многу тешко да се избие на површина, ние сепак го имаме тој кај нас момент на да си помогнеме, да слушнеме. Меѓутоа, ти казваш колко некој може да биде брзо да стане популарен и богат и се, меѓутоа, јас ти, се вметнав тука дека и обратното важи, бидејќи се повеќе зема замав, да кажам, таа така наречена cancel culture, односно култура на критика беспредметна, во која што имаат луѓето чувство дека ако те следат на Инстаграм и ти знаат дел од животот, дека имаат право и да ти управуваат со него, и да ти критикуваат, и да ти кажуваат што треба да правиш, и тоа да повлече цела една река на негативни чувства. Има такви познати многу, како да кажем, ете, инфлуенсери, Киара, Ферани, која што за малку целата кариера ќе ја отидеше и уште не е комплетно вратена, само заради еден скандал. Мислам, тој не е мал скандал, но повлекува со себе негативни импликации. Значи, да, социјалните мрежи се многу влијателни и да не заборавиме дека луѓето се многу силни кога се во група. Значи, силни се за да ве подигнат, ама силни се и за да ве треснат на земја. Затоа треба да се дозира, еве да кажам, и користењето, но и предаденоста кон социјалните мрежи. Нема дилема дека интернетот и социјалните мрежи го имаат приматот. Те погледнете сите, ние сме петорицата со телефоните на маса. Тоа е нашиот свет. Значи, тоа е нашиот поглед кон... Меѓутоа, затоа па си бираме со кого сакаме да бидеме во комуникација. Во која битка сакаме да влегуваме. И добро е ово што го направи Стефан, да се направи проценка дека да, сега е моментот да јас побарам помош, да го кажам својот проблем и да побарам дали некој ќе ми помогне. Ама ако тоа го правите секој втор ден, луѓето стануваат и без да се свесни слепи на тоа што се случува. Да, веќе не те не слушаат, не те не гледаат, пројде возот, како викаме. Да, готово. Така, добро, знаеме да го искористиме па кога има потреба за собирање на парични средства за лекување. Абсолютно. На... Тоа е она уба или позитивна работа во сето тоа. Споделувањето на проблемите. Личности, да. Да, споделувањето на проблемите, разговарањето. Јас, да речеме, сега имав едни многу интересни дестинации на кои што патував и решив да си напишам за нив. Не заради некаква популаризација. Не за да се пофалам. Так. Туку, за да не ги заборавам деталите. Так. Бидејќи одев од една во друга држава и си реков, ќе написам нешто како патепис, за јас да ги запамтам деталите. И бидејќи имаше разлика временска, нели си написав, си легнав. Сабајлето, јас имав ненормално стотици пораки. И сватив дека луѓето навистина не ги интересира само политика. Туку сакаа да знаат и други работи. Тие пораки не беа... Леле, ја сакам или ти завидувам туку. Кажи што можам да направам. Или ова беше многу интересно. Ај, пиши ми повеќе детали. Цел еден ден го посветив одговарајќи на прашања кои што имаа комплетна смисла. Браво. И многу ми беше кеф, бидејќи не се држиме само на површни работи. Туку си уште го имаме во себе тоа да влеземе малку подлабоко. Имаме фотографија од сите патување, во вториот дел ќе ги видиме малку повеќе. Сакав кога сме веќе кај социјалните мрежи да те прашам, еве, нели луѓево сакаат и проблем на некој друг, можеби за тоа што се рече чекај ова е полошо, имало полошо и од моево. Да. Но има и одредена група на луѓе кои што навистина имаат сочувство и навистина сакаат да помогнат. Дали ќе се согласиш со мене дека она кое што е многу функционално сега на социјалните мрежи е тоа да си ја споделиш таа твоја искрена човечна страна од себе за да допреш до поголемата маса на луѓе. Доколку е искрена, да. Се препознава. Се препознава, да. Доколку е искрена, се препознава. Дури и да е... Стварно се препознава. Да, дури да е спротивна од некои вредности кои што јас ги имам, а ти имаш некакви поинакви вредности, јас ми е пријатно да го гледам тоа. Сакам да видам другата страна. Меѓутоа, доколку е фейк, мислам дека луѓето тоа го гледаат. Тоа се чувствува. Да. Так, може ли да кажете вие колку сте гласни на социјалните мрежи, колку социјалните мрежи може да ви помогнат или одмогнат до сега некои ваши искуства? Да, мислам, само гласен, така. Да. Па,
Да, активна сум, меѓутоа најчесто со еве, нема да кажам партиски, меѓутоа еве политички теми, политичка тема се, работничките права, политичка mm-hmm. тема се. Нели плати и одредени проблеми што ни се случуваат, така да да. Па најчесто и така сме контактирани од медиумите и од работниците поради тоа што ги користиме социјалните мрежи во да бидат во прилог на нашата работа како организација, како јас како активистка. Претежно темите и на мојот личен Facebook профил се повторно работнички права, алармирање за некои работи што се случуваат и послам тоа стасуваат. Така всушност и добиваме информации, да не речам. Се смееме постојано со други граѓански организации надвор од нашата држава, бидејќи во држава. Не е многу за смеење. Да, мора. За жал. И велат као, може ли да дознаеме што се случува во таа и таа фирма? Викам, ние сме колко топот, сега ќе разбереме. И само што ќе објавиме, така и добиваме. Најчесто информации не се воат луѓе, мислам работнички и работници со докази што и како се случува. Така да, максимално ги користиме социјалните мрежи. Ќе зборуваме малку повеќе на таа тема. Во продолжение најавувам краток блок на рекламите, ама да им направиме по едно кафе на гостите, па се враќаме веднаш, останете со нас.